Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Почитувани пријатели, создавањето на демократско, отворено и правично општество, во кое секој граѓанин ќе се чувствува еднакво вреден, никогаш не било лесна задача. Од самите почетоци знаевме дека за независна и демократска држава ќе бидат потребни многу напори. Во изминативе 30 години поминавме неколку премрежија, но вербата дека можеме да создадеме општество во кое разликите ќе се почитуваат, не ја губевме и во најтешките времиња. Македонското општество е заеднички дом на различни заедници, а нивните етнички, верски, јазични и културни специфики создаваат мозаик во кој сите делови се еднакво важни за убавината на целината. Идентитетските разлики треба не само да се почитуваат, туку и да се пренесуваат на помладите генерации кои допрва учат за фундаментите на една политичка заедница. Почитувањето на разликите ја враќа вербата едни во други, а владеењето на правото ја враќа вербата во институциите. Како држава која сака да биде европска демократија, како потписници на сите релевантни меѓународни документи за почитување на човековите права, имаме и правна, но и морална обврска да го почитуваме вроденото достоинство и еднаквост на секој човек. Од тоа достоинство произлегуваат правото на живот, слобода, лична безбедност, еднаквост пред законите. Социјалните, економските и културните права се дел од неотуѓивите човекови права и слободи кои се во основата на зрелите демократии. Државата има обврска да се грижи за унапредување на правата на сите нејзини граѓани, а посебна обврска има да ги заштити најранливите категории. Не смееме да дозволиме структурна дискриминација и нееднаквост, бидејќи тоа ќе ги поништи напорите на сите поединци со добра волја, а таквите се големо мнозинство. Драги пријатели, ви посакувам успешна работа на денешната конференција. Ви благодарам. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.